Господине министре, немате потреба од нервози. Знаеме дека ви е тешко и дека сте во катастрофална состојба. Досега не добив одговор на ниту едно прашање кое што ви поставив во моите 10 минути кои што ги имав овде кога ве повикавме да дадете одговори како народни избраници. Прво, моето прашање беше, во второто прашање се однесуваше на тоа кои високи функционери во Министерството за внатрешни работи, од ОВР Кочани, од СВР Штип, кои што во тој момент биле на функција, зошто тие лица не се повикани на распит, не се опфатени во целата постапка? Не одговоривте на прашањето. Зошто избегнувате од јавноста да одговорите тие прашања? Легитимни се овие прашања. Не бараме никаква политика, затоа што народот и граѓаните бараат одговори од вас. Имате грешки во процедурата, сте направиле кардинални грешки во целиот процес кој што го водите вие како министер за внатрешни работи. Одговорност да побарате од функционерите, зошто не се опфатени во целата оваа постапка? Затоа што и народот и граѓаните и семејствата на страданите бараат одговори од ваша страна, за да немате ваков процес како што го терате во овој момент, селективен. И затоа не сум задоволен од одговорот и немам дополнително прашање.